Незаменливиот и еден од најдобрите македонски вокали, Владо Јаневски, оваа сабота конечно во нашиот град. Јаневски ги има отпеано некои од најубавите текстови кои некогаш сме ги слушнале. Тој успева со секоја своја песна на неверојатно сликовит начин да каже понешто за љубовта. Неговите песни изобилуваат со прекрасни љубовни стихови, од кои лесно може да се направи цела збирка поезија. Владо е можеби најтаинствениот естраден лик, но по многу нешта е уникатен и има публика која со душа чека да го чуе неговиот богат музички дневник. И тоа, Булки, Не зори зоро, Кој е крив, Што и да е ке помине, Две души и месечина, Но и Нусе, Муча денаро и многу други. Во текот на својата долгогодишна музичка кариера, одржал бројни концерти во земјава и странство. И да не го заборавиме неговиот настав, како наш евровизиски представник со песната Не зори зоро во 1998 година. Соработувал со цела плејада музичари, меѓу кои Тијана Дапчевиќ, Весна Писаровиќ, Тоше Проески, Каролина Гочева, Данијел Джокиќ, Александра Пилева, Синтезис, Тамара Тодевска, Марин Стојановски, Мартин Вучик, Лидија Кочевска и многу други. Кој рече дека во Битола нема добра забава, ние ви го најавуваме овој легендарен музички спектакл со единствениот Владо Јаневски. Оваа сабота ќе се подсетиме на сите негови хитови во Летниот клуб Позитив. Не дозволувајте да ви раскажуваат, присуствувајте и сами на овој концерт. Карти со цена од само 150 денари. Но само љубовта, кој звезда водилка до тебе, пак ме донесе.